mi se dopadljamo, imam tuka kako učenicinja, kako škola, da, čas, počnete. Ajde da staneme, možemo slobodno da staneme, se razbijam. Dobar den, dobri ni dojdovte. Во вториот дел од емисијата, многу супер ни се надоврза темите денеска, да го планиравме тоа веројатно немаше толку добро да се вклопи. Апсолутно, да, и некако ја продолжуваме таа приказна. Си гледам ја средна камера, овдека сме добра. Санта Плус, наши драги пријатели, знаете дека секоја недел имаме по различен некој представник од Санта Плус. Епа денеска имаме навистина одлична личност која што сигурно сум дека ќе ви се допадне. И докторката која што ни ги договори сите останати доктори, а не ја запознаваме на крај, затоа малку ќе ја караме, ама тоа после емисијата. Навистина ни е драго што денеска од Санте Плус ни доаѓа доктор Елма Абдула Хасанаговски. Мислам дека тоа е целосното име и презиме. Добре ни дојдовте официјално. Добар ден, добро ве нашла. Како сте? Добар ден, одлично. Баш ни е драго и да си седнете. Навистина ни е драго што се запознаваме, затоа што вашата енергија и позитива се чувствува уште при 10 секунди, кога телефонски ќе се слушнеме. Благодарам. Предпоставам дека на мајките со вас, навистина ми е многу полесно. Да, се трудиме да биде така. Првично, затоа што и вие зрачите, имате многу убава енергија, некако смирувачка, а тоа е она на која што и треба на секоја мајка, особено ако станува збор за прво дете. Благодарам. Најчесто кога ме опишуваат дека чувствуваат една силна енергија околу нив и јас сакам тоа секогаш да биде позитивна енергија. Затоа што со позитивна енергија работите секогаш полесно течат и проблемите се надминуваат, а она што е позитивно, уште по-позитивно станува. Убаво кажано. Тоа наистина ме интересира, се надам дека ќе имаме доволно време да ги поставиме сите оние подпрашања, не викам прашања, бидејќи мислам дека од едно прашање има уште 150 подпрашања, ама како и да е, денеска ќе ве запознаеме за оној момент на величенственото пораѓање. Дали моментот кој што вика дека само мајката знае што значи кога ќе се случи. Не знам од каде би тргнеле, ама некако по некоја наша логика. Ама знаете да купците тука ќе додадам. Ето, сега тоа е модерно време и тоа ќе го прашаме меѓу други. И најчесто, нели, додека трае самиот процес, се вртите да видите так патково, дали е добар. Да, често се случува, да. По некоја наша логика, некако ни доаѓа да тргнеме од тоа како да знаат мајките дека всушност болките кои што во моментот ги имаат се оние породилни болки, а не се секојдневни или па лажни. Да, да, да. Дали ни е добра логиката? Логиката ви е добра, тргнувате од крајот. Тој правец сте го... На опачка, значи, добра. Тој правец сте го избрали, окей, ќе тргнеме по вашата овај патека, ќе ви следиме. Значи, секако ќе дознае дека нешто се случува родилката, дека настануваат некои промени кои што ја го навестуваат породувањето. Тоа може да биде на неколку начини. Прво да почнат болките без било кој друг симптом. Болките, доколку се лажни болки, нели ги делиме на лажни и на вистински болки, лажните болки поминуваат со одмор. Не се еднакви по интензитет, немаат, кога градираме болката, немаат во континуитет расна степенот на болката, за разлика од тие лажни болки, вистинските болки, па имаат еден друг тек, значи секоја наредна болка е посилна и се јавува на пократок временски интервал од она предходната. Значи во периодот кога се тушираат, кога се спремаат за болница, веќе болките стануваат посилни и на пократок временски интервал. Тоа е едни од облиците, од облиците на почнување на раѓањето. Вториот облик е да прсне воденикот. Ето така, да. Тоа може да се случи во домашни услови, меѓутоа тоа може да се случи некаде на гости, некаде во град. Третиот начин на започнување на раѓањето е да се јави сукрвица. Забележат родилките дека на долниот веш веќе имаат некаков сукрвичаст исцедок, кој што не е обилен, не е силен. Ако е посилен, онда станува збор за една друга ситуација, која нарекуваме нели крварење. Меѓутоа, ако зборуваме за раѓањето, тогаш тој сукрвичаст исцедок може да биде темно кафеав, може да биде светло-црвен, значи свежа крв. И тоа се најчесто симптомите со кои што родилките знаат дека тука се некаде. И во наредните часови ќе си го видат бебето во живо. Колку баво звучи. Е, сега тие предпородилни болки се јавуваат, оние вистинските, се јавуваат во време трајање од 4 минути и веќе знаете дека се наближува периодот или... Кога се веќе на 4 минути, родилката си е фино сместена овај, во болница. Да, значи тоа е пак, викам, крајот некаде. Добро. Оно што е почетокот би било некаде од прилика на 30 минути, на 20.
И тој временски интервал се скратува. Значи, кога гледаат они на час, на часовник, тогаш, веќе кога се на 15 минути, би требало да тргнат во болница. Ги фаќа ли паника во тој момент? Какви се ситуациите? Зависи од подготовката на родилката. Ние организиравме школу за трудници, тоа го збореше предходно мојата колешка педијатар доктор Маја, на која што на вистина се потрудивме и се уште нели, пошто продолжува школата за трудници, да им објасниме на родилките дека паниката само ќе им биде од штета, не од корист. Кога ќе ги добијат сите информации на тоа школа, полесно им е да може да ги класифицираат и собствените емоции и после тоа да си го предодредат некако распоредот на чекорите кои што ќе го прават. Многу е битно да нема паника. Тоа е многу битно. Не треба да има никаква паника затоа што сигурно се во дослуг со избраниот лекар, болницата во која што ќе се пораѓаат сигурно им е веќе предходно одредена, значи нема простор за паника. Сега е сепак 21 век, сите болници се толку блиску, сите се спремни нели да ги прифатат родилките, еве и Санта Клаус се спремна во секој момент да прифати било која родилка во било која фаза од породувањето. Така да тој тип на забуна, конфузија, возбуда, негативна, би требало нели да биде спакувана некаде во минатото. Па кога има вакви доктори како вас, колку убаво зборувате и на вистина ова го мислиме, давате некоја смирена убава енергија. И давате вистински одговори сите да ве разберат и ние, нели, и да научиме нешто. Во комуникацијата, во интерперсоналниот сообраќај со пациентите, многу е битно да се разбираме. Да. Комуникацијата е нели основна алатка помеѓу луѓето, ние немаме други алатки за комуникација, тоа е јазикот, говорот и би требало секогаш да биде прилагоден да за двете страни да се разберат. На нас не е многу лесно затоа што јас зборувам за мојата струка, нели нешто што добро го владам. Меѓутоа за да ме разбере пациентката морам да зборувам на јазик во смисла нели на сложеност на јазик, со кој што ќе може пациентката да ме разбере и да го прифати тоа, да се смири и да ја продолжи бременоста до крај, онака убаво, да биде расположена, да не живе и тие 9 месеци во стрес, во неизвестност и во некое непријатно чувство. Напротив, родилката во тие 9 месеци треба да биде расположена, опуштена и најубава на свет. Бирајте кај кој доктор одите. Не навестуваме ништо друго. Многу важно, да. Што се случува за време на чинот на породувањето? И кога се одлучува дали тоа ќе биде природно или ќе одиме по варијанта на царски рез? Значи, постојат ситуации во кои што царскиот рез е неминовен. Ние го викаме нели предпородување. Има едноставни индикации с кои што наметнуваат породувањето да биде завршено со царски рез. За доброто и на мајката и на мајката и на бебето. Тоа е, например, една плацента превија, тоа се деформирани скелетниот систем кога е деформирана мајката, кога имаме деформитети на карлицата, на кичмата, одредени предходни здравствени состојби на мајката кои што налагаат породувањето да биде извршено на еден лесен начин во кој што целиот организам на мајката нема да биде во напната ситуација, па ќе се доведе во една ситуација да се оштетуваат веќе оштетените органи, како што, например, срцето, како што се очите. Исто така постои ситуација кога родилките сами доаѓаат нели и бараат царски рез од некаков си уплат. Сакав да го спомнам, некако мислам дека стана многу модерно, посебно ви јавните личности одат, да речем, на таа карта на царски рез, значи без причина, здравствена, нели во другата варијанта, нели како полесен по две школи во светот. Едната школа е онаа окорела што ја викаме ние акушерска, каде што тој тип на избор не е дозволен. Меѓутоа, постојат исто така школи акушерци кои што сметаат дека самата операција не е никаква штета за организамот и да, на родилката, доколку незиното психолошко состојба налага, треба да се заврши породување со царски рез. Така да зависи нели од акушерот, гинеколога, акушер, кој што која школа ја преферира, така и ќе се однесува. Имате на пример пациентки кои што имаат трауми од првото породување на родилните патишта, на меките родилни патишта, на грличот на материцата и кои што апсолутно одбиваат било какво спонтано вагинално породување. Меѓутоа ако на таквата родилка ја објасните дека при употреба на епидурална анестезија ќе бидат олеснети болките од процесот на дилатацијата, кој што е болен практично во тек на раѓањето, ќе се намали, значи, болката, нема да ја чувствуваат се до крај на породувањето,
тогаш можно е да се направи простор родилката и да размисли и повторпа да се породи овај со царски рез. Ме прашавте за моето лично мислење. Јас мислењето мислам дека спонтаното породување е сепак најдобро за родилката. Таму каде што има услови, таму каде што можете да соработувате со родилката, не по секоја цена, затоа што тоа по секоја цена може да има многу скапа цена. Така. Сепак царскиот рез е нели операција и после тоа има одредени нели консеквенции, не викам компликации, него консеквенции. Денеска оперираме на еден многу современ, софистициран начин, употребуваме изворено квалитетни материјали во тек на операцијата, така да нема никакви секако после сека операција може да има компликации, нели, меѓутоа кажуваме консеквенција, не априори компликации од царскиот рез. Така, сега на сите оние форуми, на сите сајтови и така натаму, посебно каде што мајките обично се гости, генерално важат оние прашања кои што секогаш треба да има некоја дилема, а типот мајки што мислите, дали треба вака или треба вака? Дали тоа треба да го правам или тоа треба да го правам? И меѓу сите овие теми се наоѓа и прашањето за епидуралната анестезија. Кои се можните компликации и реално дали сето тоа се вистини или заблуди? Еве сега вашето искуство и знаење што кажува. И мора да напоменеме дека не секој ја прима таа добро зборувам на своето тело и здравје, бидејќи нели имаме прочитано дека отпосле една недела може да се појават главоболки, меѓутоа кај секој организам е различен. Да го разјасниме тоа. Така, во однос на форумите прво би кажала, најдобро е секоја родилка, секоја мајка која што планира или одредена да добие некаков одреден совет, тоа е најдобро да го добие советот од обучено и специализирано лице. Форумите не се места каде што би требало мајките и дите мајки да добиваат препораки. Од типот нели како што се советуваат за одредени рани, како да се лекуваат по домашни услови или совети за бебињата нега, јас не би го одобрила таквиот начин. Сметам дека тоа се круцијални знаење кои што може да ги сподели само некој кој што е обучен за таква работа, специализиран во областа и само он би можел да даде најсоодветна препорака. Значи, таквата препорака би ја сметала за препорака. Се останато би било нели разговарање уз кафе. Так. Во однос на епидуралната аналгезија, да, кај нас по избор на пациент се дава, доколку пациентката бара. Не се сеќавам дека некоја моја пациентка или породена имала одредени компликации од епидуралната анестезија. Секогаш постојат, меѓутоа тоа се многу минимални. Знаете како и кога пиете премногу вода, ќе имате одредени компликации нели, од таквото действие. Меѓутоа било што да правите, а да е тоа умерено, на правилен начин, тогаш компликациите нели максимално ги избегнувате. Во епидуралната аналгезија исто така е многу битно инструментариумот, иглите со кои што се боцка. Ние во Санте користиме изворено квалитетни и тенки игли, така да не сме имале до сега компликации од типот нели главоболки, кои што се жалат, укоченост на врат. Ете, тоа е нешто. Меѓутоа, за оваа тема, јас искрено ви препорачувам да поразговарате со доктор Лидија Палашевска, нашиот анестезиолог, она експерт за тоа. Последна прилика, дефинитивно. Во медицината и така. Јас сум фасцинирана, мислам, од тој момент. Дали имате избројано до сега колку бебиња се донеле на свет? Има ли никој? Искрено не сум. Не. Искрено не сум. Не сум, затоа што јас предходно работи во една друга болница, сега во Санте, секојдневно се случуваат раѓањата. Не сум избројала, нити мислам дека некогаш ќе седнам и тоа така да го избројам. Мене ми е само мило кога сето тоа ќе се заврши успешно, кога се сите насмејани, кога се сите весели, кога ќе ја споделам феста, нели, дека готово, крај завршено и све е супер. И тоа е една магија, не можам да ја опишам. Мислам, нема збор кој што може да го опише тој момент. Кога беше последното породување? Вчера. Вчера. Дали тоа беше кога ми се јавив, кога ми реков тебе, само што изгледа по сала? Да, да, да. Колку часот беше тоа? Поплавно во така, да. Тоа ви е вас секојдневие, нас не е навистина фасцинантно и е она што го правите дефинитивно. Како изгледа еден ваш ден? Си одите на работа и пиете кафе и после чекате некој да дојде да се пораѓа? Не, воопшто не е така.
Тоа би било супер да е така. Така. Меѓутоа не е така. Деновите и работните обврски се испланирани. Да, секогаш го започнувам денот со голема шолја кафе. И кафето е здраво. Да, кафето е здраво. Во умерени количини. Имаме програм оперативен, имаме амбулански овај денови кога прегледуваме само така да си правиме за ден за ден или пак ако можеме да направиме неделен програм, онда едноставно секогаш не е испланирано што би работеле. Да, понекогаш се случува ниоткуд да дојде некоја пациентка и да ја породиме. Нема проблем, повелете на оваа страна. Значи, Санта пусте тоа. Тоа браво, е тоа, нели? Да, да. Да го споменеме моментот со татковците, да не го заборавиме. Да ги вклучиме, да. Се помодерно е, а вие дозволувате. Да, ние дозволуваме татковците да влезат во родилна сала. Модерен кога, свет, модерна болница. Кога се случува спонтано породување вагинално, тогаш дозволуваме. На царскиот рез не е дозволено заради задачка на високиот степен на стерилност на околината и на инструментариум. И татковците, кога ќе го видат, кога ќе го доживеат, тој чин, мислам дека и подобро, нели, да се поврзат и подобро со детето, бидејќи нели мајката е она која што 9 месеци го чувствува. Јас не би рекла дека мајката 9 месеци го носи. Значи, и таткото учествува во тоа се, затоа што е тука до мајката, нели, он може би физички не го чувствува тоа што го чувствува мајката, меѓутоа и он е на едно друго емотивно ниво. Поголем број од татковците сакаат да учествуваат на породувањето и тоа им е голем предизвик. Се плашат од тој момент или не се охрабрени? Оние кои што сакаат да влезат, најчесто не се плашат. Оние кои што не сакаат да влезат, ако во разговор видам дека на вистина тоа им е пречка, кочница, дека не може да влезат, онда никој нели не инсистира на такво нешто, ни мајката, ни докторот. Меѓутоа, оние кои што се решиле да влезат во родилна сала, они се на вистина храбри и тука се и даваат поддршка, држат родилката за рака, се гушкаат, се бацуваат додека траат нели сите тие моменти. Многу често дозволувам да ја пресечат папочната врвца. Едноставно нели тоа е. Тоа е еден филмски веќе. Да. Тоа е еден на вистина свечен момент. Им се тресат раце. Да, им се тресат очите, им се најчесто полни со солзи. Не знаеш кој повеќе е возбуден, дали е мајката возбудена, дали е таткото возбуден. Во родилната сала владе една преубава магија, знаете, она како буквално од приказните. Тоа да го гледате негде од страна е како некоја возвишена состојба. Буквално една возвишена состојба. Не е овоземаљска, нели, приказна, него е буквално еден друг свет, сам за себе, изолиран од комплетно другата реалност, која што е паралелна со оваа што се случува во родилна сала. Колку баво зборува вака. Буквално ги срушивте, да, ги срушивте оние моменти кои што нели ние девојчињата си ги спомнуваме, вака си ги разменуваме со другарки Леле или една која е трудна, ќе боли ли, како, нема ли да боли, со овој разговор буквално не слушите. Раѓањето е физиолошка состојба на женскиот организам. Значи, не е ништо наметнато, не е ништо изфорсирано, не е ништо што е последица на мода, не е работа на модата, него е физиолошка состојба, нели, бременост и раѓањето. И никој не би требало тоа однапред да го гледа како некоја страшна случка која што не очекува во блиска или некоја подалечна иднина. Напротив, треба да се гајат позитивни емоции во однос на бременост и во однос на породувањето. Самата состојба е физиолошка и издржлива, без оглед дали ќе користиме аналгезија или нема да користиме аналгезија. Значи, тоа се болки кои што и на мајката и помагаат да созре емотивно во тој еден момент во однос на бебето, нели? Меѓутоа и на бебето му помагаат. Болките се пријатели во тек на породувањето, му помагаат кога ќе излезе на овој свет да може да дише, му помагаат да помине низ тие коскини патишта и мекоткивни патишта, нели, за да го види светлоста на денот. Не е само мајката таа која што поминува одредена, да речеме, може тежок збор, не соодветен травма. И детето поминува. Знаете, главчето му се моделира, има одредени ротации кои што ги прави за да ќе излегува. Значи, тоа не е само дека објектот пасивно ќе помине. Не е така. Многу енергија троши и бебето, така да секоја мајка која што го доживува тоа, ако размислува во исто време, дека и незиното дете, кое што за неколку минути ќе го види, доживува одредени промени и стрес, онда сето тоа е многу полесно. И го повикува да дојде. Спремните мајки си ги повикуваат бебињата да дојдат на овој свет и бебињата, верувајте, дека ги послушуваат мајките. Тоа е таа енергија поврзана што
Кој излезе бебето, нели почнува да плаче, со првиот здив почнува да плаче. Тоа е поради мулката која што има во градите, од дишењето надвор, или? Па, апсолутно. Так. Знаете како, тоа е еден механизам физиолошки со кој што бебето не само што продишува, нели, него брз начин да ги напуни белите дробови со кислород. Се рашира да почне затоа што прави транзиција од начинот кој што бил во утерусот, во матката, и сега прави транзиција за да може да живее на овој свет, вака како што ние дишеме. Нова средина. Скроз другачија, значи тоа е како да имате два различити механизми кои што треба да се претопат од еден во друг. И тоа е многу интересно. И кога такво плачно дете вие ќе ставите на стомак на мајката, на градите, на лицето, во моментот престанува да плаче бебето. Да. Во моментот престанува, затоа што детето ја познава мајката. Зошто ја познава? 9 месеци било во утробата на мајката. Го знае шумот на срцето на мајката. Или секое срце од секој посебен човек има свој тон. Посебен. Немаме никој од нас, немаме ист идентичен срчан тон. Нели? Детето кога ќе го осети тонот на срцето на мајката се смирува. Дишењето нејзино го препознава, гласот и го знае, мирисот и го знае. А мајката допрва ќе треба да се научи да го осознае собственото дете. А детето ја познава мајката. Децата се во предност тука, гледаш, да. Научивме, навистина научивме. Многу ми е драго што ве запознав. Навистина. Благодарам и мене ми е многу пријатно во вашето студио со вас двајца. Тоа навистина не радува таа размена на енергија која што вика дека едноставно само природно може да се случи. Имам уште 2-3 минутки па да ги искористим, би сакал да ве прашам како вие се, односно две прашања имам, не знам Спасија дали имаш и ти, ама ќе има време. Фита-фит да бидеме. А кога започнавте да студирате медицина, дали сакавте да го правите ова што сега го правите, да носите на свет нов живот, или во друга насока размислувавте кога почнавте да студирате медицина? А кога почнав да студирам медицина, тогаш воопшто не бев одредена што тоа поточно јас би специализирала. Некаде на крајот на студиите имав прилика да бидам во на едукација во Турција на кардиохирушките оддели. Во тоа време кардиохирургијата во Турција беше број 1 во Европа и бев на стаж во Измир на 9 септември универзитетот, кој што во тогашно време шеф на тој универзитет беше председател на Европското здружение на кардиохирурзи. И јас себе си некако се видов како кардиохирург, не знам зошто. Тоа некако ете така ми беше, може би, првата љубов. Знаев дека ќе биде тогаш веќе нешто хирурско, меѓутоа тука кај нас тогаш немаше кардиохирургија. Сплетна околност беше да се вработам во гинекологија Чаир. И надалје више приказната е нели позната. Може би професорот кој што ви го спомнав од Измирскиот универзитет, иако нели бе фин во Анталија на стаж, исто на кардиохирургија, бе во Анкара на стаж на кардиохирургија, професорот што беше во Измир, он ми сугерираше гинекологија. Валјде го препознал тоа нешто во мене, нели? Сепак се тоа искусни големи луѓе кои што можат да препознаат карактери, афинитети кај другите, кои што се, да кажем, еве подмладок, блиску до нив. И мислам дека и он може би малце ме заинтригира свеста за гинекологијата и акушерството. Меѓутоа, кога почнав веќе да специализирам, онда јасно ми беше дека јас сум на вистинската патека. И не погрешил, дефинитивно. Само уште колку имаме за уште една прашање. Треба да завршиме. Да, сакам да го видиме и видеото на Роберт. Е, па да. Бескрајно ви благодариме и ве чекаме повторно овде кај нас во студио.